По пазарна цена ќе се откупуваат свињите од индивидуалните фармери кои немаат или не се запазени основните биосигурносни мерки. Според директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Атанасов, целта е сточарите да не бидат оштетени, да се намали ризикот од африканска чума, но и максимално да се искористи економскиот бенефит од превземањето и колењето на грлата. Разликата во цената, она што ја дефинира АХВ, и она која што кланичарите ја плаќаат, нешто пониска од пазарната, одгледувачите на свињи ќе ја добијат во два наврати. Еден дел ќе им бидат исплатени во рок од 5 дена, а останатиот дел во рок од 30 дена. Свињите ќе се откупуваат според упатство и ценовник кој го има донесено агенцијата согласно со цените на домашниот пазар. За расна маторица ќе се исплаќаат по 24.000 денари по грло, за мелези 16.000, додека за расна маторица со неодбиени прасиња 30.000 денари, а за мелези со неодбиени прасиња 22.000 денари. Месната индустрија со која агенцијата минатата недела потпиша договори ќе ги превзема месото по нешто пониски цени од овие. Зошто кланичарите треба да појдат на терен со возило, да однесат ваги, да ангажираат луѓе да го превземат месото и да го преработат, што значи дополнителен трошок. Со месната индустрија е договорено, онаа количина месо кое што ќе откупат од агенцијата, да им ја исплатат веднаш на одгледувачите и директно на трансакциска сметка, да не се губи време со административни постапки и процедури. Останатиот дел ќе го исплати агенцијата во рок од 30 дена. Целта е сточарите веднаш да ги добијат финансиските средства, најдоцна во рок од 5 дена.